Резултатите од новата анкета на Брима Галуп покажуваат предност на ВМРО-ДПМНЕ во однос на СДСМ. Теренската анкета за испитување на јавното мислење на граѓаните во однос на повеќе прашања поврзани со актуелни политички теми е спроведена во периодот од 11 до 17 ноември 2016, при што се анкетирани 1006 испитаници на возраст над 18 години. Испитаниците одговараа на прашањата во кој политичар во Македонија имате најмногу доверба, ако учествуваат сите партии, за која би гласале доколку наредната недела се одржат избори, кој е за вас најголем приоритет, која партија може да го реши приоритетниот проблем, како и која партија е поактивна во вашата средина. Брима Галуп ги изработува истражувањата на јавното мислење за потребите на престижниот Американски интернационален републикански институт, а спроведе анкета на барање и во соработка со неделникот Република. Граѓаните најмногу доверба имаат во лидерот на владеачката партија Никола Груевски. Според новата анкета што ја објави Брима Галуп, на Груевски му веруваат 20,8% од гласачите, наспроти 11% кои му веруваат на Заев. Доколку се издвојат одговорите на македонците што биле дел од ова испитување на јавното мислење, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ ја има довербата кај 28,6% од македонските гласачи, а за претседателот на СДСМ Заев се изјасниле 13,1% од македонските гласачи. 25,8% од гласачите во земјава би гласале за ВМРО-ДПМНЕ, 16,7 за СДСМ. Ова е одговорот на испитаниците на прашањето ако учествуваат сите партии, за која партија би гласале, доколку следната недела се одржат нови парламентарни избори. Доколку се издвојат одговорите на македонците што биле дел од ова испитување на јавното мислење, ВМРО-ДПМНЕ е во предност пред СДСМ. 35,9% се изјасниле дека ќе гласаат за ВМРО-ДПМНЕ, а 21,6% за СДСМ. Најголем приоритет за граѓаните е подобрување на животниот стандард, а потоа следи вработувањето и зголемувањето на личниот доход. 26% од испитаниците веруваат дека ВМРО-ДПМНЕ може да го подобри животниот стандард. 16,8% од испитаниците решението на овој приоритетен проблем го гледаат во СДСМ. 33% од сите испитаници се изјасниле дека ВМРО-ДПМНЕ е поактивна во нивната средина, да ја добие поддршката од населението, а 15,2% сметаат дека тоа е СДСМ. Кај македонските испитаници 45,5 се изјасниле за владеачката ВМРО-ДПМНЕ, а 19,8% за СДСМ. Анкетата ја репрезентира популацијата според основните демографски карактеристики: пол, возраст, образование, национална припадност, работен статус, место на живеење, село, град, како и регион. Анкетирањето е спроведено со метод анкета лице в лице во домот на анкетираниот, а се анкетираше само едно лице во семејството кое е избрано случајно во рамките на семејството, лицето кое има прв следен роден ден. Маргина на грешка е плюс минус 3,1%.